Временска прогноза на телевизија Телма. Првиот ден од месец мај, како и првиот ден од продолжениот викенд, го стартувавме со променливо облачно време со сончеви периоди. Единствено до крајот на денот слаби услови за слаби локални врнежи од дожд во јужните делови од земјата. А утре ќе се задржи променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд и ветровито. Со умерен до повремено засилен ветер од северен правец кој наместо ќе достигне и брзина над 60 километри на час. Во Скопје утре променливо облачно време со услови за краткотрајни сончеви периоди, како и за слаби локални врнежи од дожд. Па за утре во Скопје прогнозиран максимум до 19, во Велес 18, во Тетово и Гостивар 16 степени. Во Маврово во утринските часови нешто постудено, со утринска температура која што ќе се спушти под нулата, па ќе биде до минус 3, додека пак дневната до 11. Во Крушево 15, во Прилеп 16, како и во Охрид и во Дебар. Во Битола во утринските часови утринска температура 2, а дневната до 17. Во Претор во текот на утрешниот ден дневен максимум до 15 степени. Во Гевгелија 20, во Дојран 19, како и во Кавадарци. Во Струмица 17, а во Радовиш во утринските часови утринска 1, а дневната до 16 степени. Во Крива Паланка 15, во Крива Паланка утре рано наутро постудено со утринска температура која што ќе се спушти под нулата, па ќе биде до минус 1. Во Берово во утринските часови утринска минус 2, а дневната до 13 степени. Во недела ќе се задржи променливо облачно време со услови за краткотрајни сончеви периоди, а во југозападните делови од нашата земја ќе има услови за слаб локален дожд. Наутро постудено со утринска температура која ќе се движи во интервалот минус 2 до 7, а дневната во интервалот 13 до 22. Работната недела ќе ја стартуваме со постепен пораст на дневната температура, па во понеделник ќе се движи во интервалот 17 до 25 степени. А од вторник потпаѓаме под влијание на јужно воздушно струење, па ќе забележиме и пораст кај дневната температура, како и кај утринската. Па утринската ќе се движи во интервалот 0 до 7, а дневната во интервалот 18 до 26 степени. Гледавте Метео и не менувајте го каналот. Останете на Телма. Пријатно.